Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Тие си ја запроси на бубамара пред цела Македонија. И сега, после колку години? Колку години? Пред колку беше тоа? 2012, 23 февруари. А? Опа! 11. 12, 11 години, 11 и пол години. 11 години. Знаете отпосле. Како ќе го запамтиш, извини, Жан? Како ќе запамтиш годишнина? Еднаш заборави ја. Ќе видиш како ќе ја памтиш после. После 11 години, како гледате двајцата на тоа? Знаеш, пример, имате, еј, будали бевме. Знаеш, има таков момент, е? Знаеш, како Не, ти е? Вака гледаме. На по месец дена ме вика: „Уште ЦД-то не го зема од Бубамара кога ме запросуваш.“ Ја 11 години. DVD-то од Бубамара. Го немаш? Го немам. Само на интернет го гледаме. Уште не сум го земал. И не, еве на секој месец нема, на секоја годишница. Да, да, сега ни е 11 години. Уште го нема земено ЦД-то. А кога го планираше? Како гледаме, извини, а па го планиравме, некако се случи у такви моменти. Знаеше, знаеше? Не, знаеа, вака, знаеа. Кој знаеше? Каролина, Ранко Бубамара и Александар Митевски. Толку? Толку, да. Добро, епте Да, малку. и Филип од Авалон, што мора да знаат, нели, ја договаравме Каролина. Толку никој не знаеше, знае, ќе има таква и таква точка, ќе пее Каролина и тоа е тоа. А тогаш имаше некој тренд испадна. Запросуваа на плоштад, нели, ви текнува тие 2010, 11 година. У авион, на плоштад, не знам кај све, ГТЦ. Па го претера, а? Да, и некако како така се направи, викам. Не, како сега ќе го направам, викам, да ѕвони. Стварно да го направам. Прво тоа, второ, јас често пати не им така многу сакам да ја правам изненадувања, така да ја шокирам. Многу сакам. И сум измислувал разноразни такви работи, нормално приватни. Сега да ги раскажам, може нема да ви се вас занимливи, ама тоа се така приватни. Да ми текне некој ќе ви каже. Да, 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 да. И знаеш, кога да шокираш некого, да изненадиш нешто, да не знам што да се случи, да го однесеш таму, да му се случи тоа, да не го знае. А нели, ха, жена, ха, девојка, немаш туку така да скриеш ти, разбираш, па тоа е уште постресно. И овде, викам, ова пак ќе направам најголемо изненадување и така беше. А не, така тоа ни беше една од омилените песни, тоа е на, у, мајката, чија беше песната? Не, таа е од Аладин, знам, него ја пеат Реджина Бел, не, него ќе ми текне сега, ми заштека мозок. Они ја пеат, тоа е многу арија песна, нели? И така, тоа е некоја наша песна. И сега нормално на сцена кога почна песната, она више почна да сваќа дека тоа е тоа. Точно. Ја викам ја на сцена и она више има блок, она вика ја не памтам, нит тепих имало, нит балони имало, нит Каролина, ништо. Така, интересно за не, за мене беше. Ако каже не, Вајда. Зашто ние не сме били у врска 15 години, па као, аре, бе, овој кој ќе не запроси, ние бевме доста, сме биле 2 години, нешто така. И, али ја и викам стално, немаше шанси, викам, не смееше да кажеш не, зашто кога ќе почне цело универзално, у, земи го детето, ма, што му фали, бе, што го откачи? Па не.